Прогресивната јавност во Бугарија многу одамна се соочи со проблемите на Македонија, со македонското национално прашање и со борбата на македонскиот народ за национално ослободување и државно конституирање. Уште е конкретно на минатиот и почетокот новој век, голем број бугарски прогресивни дејци се изјаснија во прилог на македонската национална посебност и го подигнаа знамето на самоопределување на македонскиот народ и на неговото обединување. Без сомнение, во тој правец најдалеку се отиде веднаш по победата на Отечествениот фронт во Бугарија. Отечествено-фронтовска Бугарија отвори широк пат за изразување на македонските национални чувства и свест, како и на настојувањата и борбата за македонски национален идентитет и државност. Тоа е период кога, обединувајки се со прогресивните сили во Бугарија, со незините современи текови процеси, македонскиот народ од Пиринска Македонија се здоби со културна автономија. Во почетокот во Бугарија во тоа време се јавуваат голем број написи, апели и резолуции, потоа за положбата на Македонија и на македонците, како и за карактерот на великобугарскиот шовинизам и национализам. Авторите на тие написи беа видни револуционери на бугарското работничко движење, научни обштествени работници и представници на македонското национално ослободително движење. Во бугарскиот печат од овај период особено истакнато место завземат бројните прилози на Ѓорги Димитров, кој што во својство на партиски лидер на Бугарската комунистичка партија, председател на Отечествениот фронт и председател на Нова Бугарија, по разни поводи на собранијата, на разни собири, јавно ги изнесуваше своите осведочени ставови во врска со македонското национално прашање. Меѓу тоа, Димитров доста рано се занимаваше со македонското национално прашање. Први пројави негови ги бележим уште во 1906 година во врска со неговото залагање за неодложно ослободување на Македонија од отоманското робство, а исто така и за создавање на самостојна македонска држава на македонскиот народ. За време на Балканските и Првата светска војна во прогресивниот печат, Димитров јавно ги осуди завојувачките војни, учеството на Бугарија во нив, а исто така и на другите балкански земји, како и распарчувањето на Македонија. Посебно во овој период е важно што тој се застапува за правото на самоопределување на македонскиот народ. Во меѓувоениот период исто така прогресивниот печат, како на бугарската партија, така и на коминтерната, обилува со негови ставови за македонското национално прашање. Тој тогаш застанува од позициите на македонската нација и македонскиот народ, го вклучува како рамноправен политички субјект во заедничката борба со работничките и прогресивните движења во идната пролетерска револуција. Овој негов прогресивен од во теоретското разјаснување на македонското прашање продолжува и за време на Втората светска војна, иако Димитров се навоѓаше во Москва, особено тој е изразен во познатата преписка меѓу Тито Димитров, во која што Димитров јасно даде до знаење дека единствениот правилен пат за ослободување на Македонија е заедничката борба на македонскиот народ со југословенските народи. По довајгањето во Бугарија тоа имаше можност и на пракса, практично да го реализира ленинистичкото решавање на македонското национално прашање. Така, со познатиот негов говор во Народното собрание 1945 година јавно и гласно изјави дека единствен спас за ослободување на Бугарија од бугарскиот шовинизам и национализам е
ликвидирањето негово кое што се изразуваше и во завојувачката политика спрема Македонија, а кој шовинизм, како што самиот викаше, представува рак рана на живото тело на нова Бугарија. Преку сближување со нова Југославија и особено со Јосип Броз Тито, Ѓорги Димитров сметаше дека конечно може и да се разреши македонското национално прашање. Преку партискиот печат, преку печатот на Отечествениот фронт, тој се заложи да ги придобија сите прогресивни сили и дејци во Бугарија за конечно расчистување, односно разрешување на македонското прашање, затоа што и самиот, како што велеше, без полно ослободување и обединување на македонскиот народ, нема вистинска слобода и за бугарскиот народ. Овие свој правилни марксистички стојалишта тој ги изрази особено на 10-тиот пленум 1946 година, каде што во својот познат историски говор ја осуди поделбата на Македонија и се заложи дека не постојат поделени Македони, туку постои една Македонија и побара и од бугарската влада, и од бугарската партија да се заложат за културно проникнување на македонците во Пиринскиот дел на Македонија, со изучување на македонскиот јазик во училиштата на македонската историја и со продлабочување на соработката со Слободната народна република Македонија. Димитров ги поздрави исто така и авнојските одлуки во кои што Македонија, односно вардарскиот дел на Македонија, беше признат за рамноправен член на едното федеративно уредување на Југославија и ја осуди декларацијата на Отечествениот фронт од 1943 година, со која Отечествениот фронт бараше создавање на независна Македонија надвор од рамките на нова Титова Југославија. Чекор напред кон конечното до разрешување на македонското национално прашање, Ѓорги Димитров преку печатот, а исто така и преку дипломатски канали, стори со познатата Блецка спогодба 1947 година, на која што беше постигната согласност за обединување на Пиринскиот дел со Слободниот дел на Македонија, а истовремено беа и осудени Нејскиот договор, Букурешкиот договор од 1913 година и меѓународно беше призната Народна република Македонија, а со тоа меѓународно беше признато и правото на македонскиот народ за своје национално обединување. Димитров се залагаше за конечно разрешување на македонското прашање преку познатата теза за остварување на Јужнословенската федерација со рамноправен член на Македонија и на Бугарија. Меѓутоа, познатите настани со резолуцијата на Коминформот од 1948 година го попречија остварувањето и на овој негов револуционерен идеал. Во вестниците Работническо дело и Пиринско дело, во списанијата Современик, Македонска мисла, Добровелец и други, се среќава изобилство од написи за македонската нација и за штетите што и ги нанесе великобугарската политика. Во списанието Македонска мисла, орган на Македонскиот научен институт во Софија, во бројот од јули-август 1945 година, под наслов Отечествено-фронтовска Бугарија за Македонија, меѓу другото Цола Драгојчева пишуваше: Титова Југославија, ова прашање го реши на вистински народно-демократски начин. Таа го реши најтрнливото национално прашање, македонското прашање. Со тоа таа му даде пример на Балканот како може да се спроведува интеграција на народите, почитувајќи ги нивните национални слободи. На страниците на ова списание ги среќавам и насловите: Македонското ослободително движење и работничката класа на Балканот, Удар врз македонската демократија, Великобугарската политика и Македонија,
од раскинување кон обединување. Единствен законит наследник на Македонија е македонскиот и само македонскиот народ и други. Македонскиот печат на македонците од пиринскиот дел на Македонија и од македонската емиграција во Бугарија беше доста развиен уште во периодот меѓу двете светски војни. Ние секогаш ги имаме предвид тука меѓу другите македонско знаме, македонски вести, македонска земја, Илинден и така натаму, кои на високо ниво, со научен резон, со многу познавање на историското минато, сочувствување на историската свест ја презентираа македонската национална мисла и ја правеа нејзината афирмација прифатлива и за самите македонци, но и за широкиот свет и надвор од Бугарија. Така македонците влегоа и во Втората светска војна во текот на народно-ослободителната борба. И тогаш се печатеа илегални изданија, што за жал нам се уште не ни се достапни, но за нив знаеме дека постојат. Но веднаш по 9 септември почна еден навистина развиорен развиток на македонскиот печатен збор и на печатниот збор на македонците на бугарски јазик во границите на Бугарија, и тоа во пиринскиот дел на Македонија и сред емиграцијата на македонците во Бугарија. Меѓу другите би требало овде пред се да ги имаме предвид весниците македонско знаме, доброволец, пиринско дело, списанието македонска мисл, но исто така и разните јубилејни изданија, разните воспоменателни листови, како што се вика, како например за Вапцаров, за Јане Сандански и така натаму, што излегуваа во периодот од 44-та до 1948-та година. Овој печат е мошне богат. Богат по својата содржина, по својата информативност и пред се по изразувањето на македонската национална свест и решеноста на пиринските македонци и на македонската емиграција да ја афирмираат тогашната Народна република Македонија во рамките на Федеративна Југославија и исто така да ги изразат стремежите за нивното обединување кон овој дел од татковината. Во весникот Доброволец, органа Сојузот на македонско-одринските ополченски друштва од 9 септември 1946 година, во написот «Македонскиот јазик во старите бугарски книги и списанија», Петар Завоев констатира дека по победата над великобугаризмот убавиот македонски јазик воскресна со сета своја моќ и го засете местото што му припаѓа. Во периодот од крајот на 1944 до 1948 година во Народна република Бугарија излегуваа повеќе весници во кои како предмет на третирање беше македонската национална самобитност и помагањето на новата отечественофронтовска власт од страна на македонската емиграција. Значаен прилог во тој поглед даде и весникот Доброволец. Весникот Доброволец започна да излегува на 30 декември 1944 година. Неговото излегување траеше до средината на 1946. Тој беше орган на Сојузот на македонско-одринските доброволочки друштва во Бугарија. Излегуваше со помош и финансирање од страна на органите на отечественофронтовската власт. Неговата програмска поставеност најдобро можеме да ја видиме уште во првата уводна статија која има програмски карактер. Во неа
покрај другото редакцијата напиша. Та се мисли на задачата на македонската емиграција, се определува од потребата на времето и од процесот на антифашистичката борба кон која се придружи нашиот народ. За нас фашизмот е основно зло. Основа која ние ја нарекуваме велико бугаризам, се мисли на тогашните фашистички бугарски прилики, кој не е ништо друго освен најгласен фашизам. Ова програмска поставеност на Весникот Доброволец најдобро дојде до израз главно преку публикување на повеќе статии и друг вид прилози, кои преку кои од една страна се афирмираше борбата на македонскиот народ за озвојување на правото на национално самоопределување, како и за афирмацијата на новата македонска држава, Народна република Македонија во рамките на Федеративна народна република Југославија, а исто така беа опубликувани и голем број на статии и друг вид прилози преку кои се афирмираше отечествено-фронтовската власт, односно нејзината борба за засврстување и зајакнување на новата држава која се создаваше отечествено-фронтовска Бугарија. Во Весникот учествуваа поголем број на уредници и соработници. Покрај другото, главен збор во Весникот имаше до тогаш познатиот обштествени и културен деец македонски Ангел Динев, потоа Анастас Митрев, Ѓорѓи Абаджиев, Михаил Сматракалев и други. Во статиите во кои се афирмираше македонската национална самобитност, често пати се изразуваа такви идеи и мислења, во кои тие написи во врска со историското минато за Македонија не представуваа само по себе цел. Имено написите за историското минато беа поврзани со определен начин со актуелните прилики во тогашните тогашниот бугарски политички живот, кој што меѓувреме ги исфрлуваше. Имено во нив се даваше одговор на сите оние кои на определен начин посегнуваа на македонската нација, без разлика од која страна и да доаѓаа тие напади. Посебно значење во тој прилог имаат неколку стати, и тоа помош за републиката, ние ќе се бориме, зошто се бори македонската емиграција и слично. Така, на пример, во статијата ние ќе се бориме, покрај другото стои и ова. Ние го признаваме и го продолжуваме правото на нашата македонска емиграција да се бори за територијалната целост на нашата распокината македонска земја. Меѓутоа, исто така се залагаме и исто време го помагаме отечествениот фронт да ги помага нашите усилби, и ние му остануваме верни и стоиме здраво со сите наши сили во поддршка на неговата борба против сите антидемократски сили. Весникот постојано беше исполнет со вакви и слични статии, во кои на вистина дојде до обединување на акцијата на македонската емиграција во Бугарија со акциите на органите на отечествено-фронтовската власт. Во написот «Великобугарскиот шовинисам и македонското прашање» во списанието «Современик» од 1946 година, Душе Влахов аргументирано докажуваше дека Македонија од секогаш била главен објект на бугарската шовинистичка и освојувачка политика. На страниците на Весникот «Пиринско дело» среќаваме сообщенија и прогласи по повод пописот од 1946 година, во кој се известуваат македонците дека имаат полно право да се изјаснат за својата народност. Покрај многубројните написи за македонската нација, среќаваме известувања за отворањето на првите македонски книжарници на Пиринска Македонија, потоа за отворањето на театарот и друго. Во тоа време и самата бугарска партија
и бугарската влада со сите своји министерства ги вложија на вистина сите напори да дадат едно слободно изјаснување на македонците за својата национална свест, за својата национална припадност. И на вистина, ние располагаме со документи што многу очито, многу нагледно зборуваат. Например, во Горна Джумаја на 24. декември 1946 година, областниот директор Борис Волев, меѓу другото, дава и едно важно сообщение за околиските управници, кметовите и пребројувачите во областа, окружно број 3628 од 29. декември 1946, во кое, меѓу другото, се препорачува. Поради тоа што населението во Горнджумајската област е во прв ред од македонско потекло, ќе му објасните на тоа население дека тоа располага со полна слобода да ја искаже својата народност, своето потекло, слободно и без каква и да е принуда, онака како што тоа чувствува во своето срце, во својата душа, како верно дете на својата татковина. Се разбира, ќе им обрнете внимание и на пребројувачите, дека тие немаат право во никој случај да му пречат на населението при изразувањето на својата национална припадност како македонци. Како што се гледа и од цитатот, навистина не можеме да зборуваме дека со некаква присила населението од Пиринскиот дел на Македонија се изјаснило како македонци. Напротив, по својата волја, со својата свест и со својата решеност да се декларира и да работи за своето обединување кон матичната држава, тогашната Народна република Македонија во рамките на Југославија. Инаку, во тоа време се направија многу манифестации што најдоа одраз во печатот. Беа издадени и доста брошури, одделни книги, па ако ништо друго можеме да се подсетиме на книгата на Ангел Динев, Илинденската епопеја, првиот дел, кој излезе 45-та година кон крајот токму во Софија и представува, така да речам, прв прирачник по македонска револуционерна историја од тоа време, па и денеска се уште заслужува внимание од македонската наука. Во тоа време излегоа и други брошури од македонци, но и од бугарски представници. Освен тоа, во печатот, македонскиот, па и бугарскиот печат од тоа време, па и не само до 48-та година, туку и до 56-та година, ние наоѓаме еден огромен фонд с прилози што зборуваат за активностите, чувствувањата и мислите на македонците. Зар не треба да се подсетиме, да речеме, за пренесувањето на моштите на Гоце Делчев? Тоа беше манифестација општонационална. Секаде каде што минуваше таа поворка низ Пиринскиот дел на Македонија се правеа големи собири. Затоа постои еден филм, можна интересен, можна илустративен, што сведочи за едно време, за едни сваќања и за една решеност. Постои, да речеме, и една посета на гробот на Јане Сандански. Постои оној израз на масата, на народот, едно одушевување, што е просто без пример. Да се зборува за печатот на македонците и за македонскиот печат воопшто по ослободувањето, тоа значи да се проследат манифестациите на македонската национална мисла, на македонското национално чувство и на македонските национални стремежи од тој дел на македонскиот народ и од емиграцијата во Народна република Бугарија. Во статијата «Теорија и пракса на великобугарскиот шовинизам» во 1947 година, доктор Кирил Драмалиев, тогашен министер за просвета на Бугарија, пишуваше: «Нашите великобугарски историчари и обштествени работници ги проучува и ги издава сите можни аргументи и секое кажување на странците што се јавуваа како подражувачи на тезата за бугарскиот карактер на Македонија.
Вакви написи за македонската нација во печатот во Бугарија среќаваме до резолуцијата на Информбирото, за потоа нивниот број да се намали, а по 1956 година ваквите содржани и сосема да се исфрлат од страниците на бугарскиот печат. По овој период, Бугарија целосно го негира постоењето на македонската нација. Thank you.